Фрчковска бара слобода за Јанева. Адвокатката најави дека Динаска ќе поднесе барање Јанева да биде ослободена од келијата во Шутка, односно да се брани од слобода. Според сопругата на екс-министерот Фрчковски, нема веќе основи зошто Јанева да остане зад притворските решетки. Сметаме дека целта поради која е изречена мерката притвор ќе се исполни и со определување на други мерки, поблаги мерки, значи во фаза сме на припрема, најдоцна до утре ќе го пуштиме тоа барање. Најверојатно ќе бараме да се брани од слобода со депонирање на соодветна гаранција. Барањето на Фрчковска не представува никакво изненадување. Ако се има предвид фактот дека премиерот Заев во недозволива улога, наводно веќе најавил дека вакво нешто ќе следи. Според пратеникот на ВМРО ДПМН, Антонио Милошовски, Заев дури на лидерската најавил дека таа за десетина дена ќе биде надвор од Шутка. Ставот на премиерот Заев кој што кажа дека според негови сознанија, таквиот потек на Катица Јанева ќе ја овозможи за десетина дена наместо во затворски притвор да биде во куќен притвор, но ние бевме сите изненадени како може еден премиер кој што смета и кажува дека нема врска со обвинителството и со судството, десетина дена порано да ги знае однапред одлуките на судовите и на обвинителствата. По оваа изјава, Заев се обидуваше да нагира. Велеше дека пратеникот на опозицијата лажал, но иако се обиде да го демонтира Милошовски, премиерот всушност потврди дека имал комуникација со адвокатката на осумничената обвинителка. Строго ги демонтирам ваквите лаги, и тоа лаги со опашки да ги кажам, заради тоа што на лидерската средба, кога се отвараше дебатата зошто воопшто се преговара, кога еве предметите веќе поминуваат кај јавниот обвинител, мојот коментар беше од Ирена Фрчковска сум информиран дека е логично Катица Јанева да бара да ги достави предметите заради одговорност, но веројатно и жената да си бара улеснителни мерки во истрагата. Фрчковска изјавува дека целата таа изјава била погрешно интерпретирана и средбата се случила во времето кога Јанева испратила допис до обвинителството, со која префрела надлежноста на предметите од СЈО. Сепак, се уште останува нејасно во која улога еден премиер разговара со еден адвокат за еден осумничен обвинител. Во меѓувреме, медиумите блиски до власта, изминатите неколку дена се обидуваат од Јанева и прво осумничениот Боки 13 да направат жртви, секојдневно објавувајќи приказни за нивната влошена здравствена состојба. Додека пак само пред неколку месеци, истите тие беа неми за другите екс-функционери од претходната власт.